Ankete na Radio Ilinden Melbourne. Анкета на Радио Илинден Милбурн, ке излезе ли Грција од Европската Унија? Најактуелниот проблем во Европската Унија, кој ги стави на мака големите европски сили, се уште е на сила. Грчката економска криза никако да се стабилизира. Иако многумина предвидуваа дека Грција ќе лета од еврозоната, тоа не се случи. Што мислат граѓаните на Македонија на оваа тема? Ке излезе ли јужниот сосед наскоро од Европската Унија? Грција во криза се уште. Моите предвидувања дека ќе банкротираат не се исполнија, пред се поради тоа што Европската Унија и даде финансиска инекција од 18 милиарди евра. Ама по се изгледа и тоа не е доста за грците. Навикнати да трошат туги пари, тешко им е да прифатат дека треба да си го стегнат ременот и да почнат да штедат. ЕУ се повеќе и повеќе се лути и се поставува прашањето. Дали Грција ќе излезе од Европската Унија? Сигурно ќе излезе, сигурно. Грција задолжи цела Европа, мора да излезе од еврозоната. Не може Грција цел живот е финансира други. На туѓа сметка живее грците цел живот, сега мора да излезе, више нема каде, многу задолжена е. Секако ќе излезе. И за Грција е подобро, а и за Европа. А дали Грција треба да излезе од Европска Унија? Треба, зашто задолжи многу земји. Подршка имаат они од Западот да останат. Ова, меѓутоа, според мене, тие би требало да се избркаат и од Европска Унија, а не од еврозоната. Пред некој ден, мојот син, кој има 7 години, леташе од Солун кон Лондон и тоа со британски пасош. За жал, на аеродромот во Солун не го примија неговиот пасош, бидејќи во него пишува дека е роден во Македонија. Со овој потек, Грција дискриминираше граѓани на Европската Унија. Јас лично ќе се потрудам Европската комисија за човекови права да дознае за ова. Па, нека му ја мислат грците.